Пешачката патека покрај Брегалница е уште еден успешен проект на Општина Штип и јавното предпријатие ИСАР, од кој најголем бенефит имаат граѓаните. Првиот дел од патеката се продегаше од Ново село до населбата 8 ноември и нејзината намена беше само за пешачање, но со нејзиното продолжување до Карорман таа стана велосипедска патека. Со порастот на температурите и зголемувањето на денот, бројот на оние кои пешачат, спортуваат и рекреираат на патеката, долга 6 километри, достигнува и над 500 посетители. Сите граѓани на град Штип може да уживаат во ова патека, да рекреираат, да шетат, да возат велосипеди. Предходно знаете дека немаше каде да се излезе, немаше каде да се прошета. Меѓутоа, благодарение на локалната власт, еве гледате сами дека стазата е еден од најдобрите проекти кои што ги има направено градоначалникот на општината. За хортикултурното уредување и одржување задолжени Штипски ИСАР, но и самите граѓани. Минатата година на патеката несовестни граѓани на неколку пати направија големи штети, уништувајќи ја рубаната опрема и канделабрите. За војнина да нема вакви немили настани, а штипјани да може да ги користат благодетите на ова место, јавното предпријатие упати апел за совесно несување. Ќе продолжиме да ја одржуваме, редовно ја одржуваме, редовно ја метеме, редовно ја чистиме, редовно и ги повикувам сите граѓани да проработи свеста, да ги убрат, го фрлат во отпадоците за канти, да не го фрлат на самата стаза и ја загадуваат, затоа што како ќе ја чуваме, така ќе ја имаме. Наскоро јавното предпријатие ИСАР ќе започне со поставување на осветлување на новиот дел на велосипедската патека, почнувајќи од населбата 8 ноември па се до Караорман. Исто така намерата на локалната самоуправа е патеката да ја продолжи до Таренци и комплетно хортикултурно да ја уреди.